Добро вечер. Во рамките на циклусот филмови на режисерот Милчо Манчевски, ви го нудиме краткото упатство за употреба на филмологот Владимир Ангелов. Вечерва на програмата ќе имате можност да го гледате играниот филм Прашина, како и краткиот филм Крајот на времето. Да уживаме во проекцијата. Здраво живо. Јас сум Владимир Ангелов, филмолог. Вечерва ќе го гледаме Прашина. Режиран и напишан од Милчо Манчевски, премиерно е прикажан на фестивалот во Венеција 2001 година. Филмот по премиерата во Венеција предизвика доста контроверзи. Некои велат дека Манчевски зазел страна во конфликтот во Македонија, иако филмот е снимен претходно. Други пак го споредуваат со Герника на Пикасо, нарекувајќи го Манчевски кубист на кинематографијата. Манчевски, по пауза од 7 години, после Пред дождот се враќа со Прашина, вестерн или шпагети вестерн, од посебен поджанр, така наречен истерн. Започнува во Њу Йорк во сегашно време и се сели во времето на Дивиот запад, за потоа оттаму да се пресели на Дивиот исток, каде што вековите живеат еден до друг. Манчевски и во овој филм, како во Пред дождот, игра со филмското време и повторно не експериментира со филмската форма и нарација. Ова да не ве плаши, станува збор за наративен филм во кој многу лесно се следи приказната, иако истата се случува во временски период од околу стотина години. Основата на филмот е потрагата по богатство, односно азно. Материјалното и нематеријалното, приказни за богатството и вистината на приказните. Во филмот ќе ги видиме Њу Йорк, расипаните американски полицајци, американските болници, ќе одиме на Дивиот запад и со брод заедно со Сигмунд Фројд ќе стигнеме до Париз. А оттаму на Балканот, во Отоманската империја, во Македонија. На почетокот на минатиот век, каде што ќе не пречека Корто Малтезе заедно со многу банди и војски што се борат меѓу себе за злато и за територија. Со нив се и американските каубои, браќата Елајџа и Лук, што ја наоѓаат својата дивина на еден друг континент. Го наоѓаат и златото, но прашање е дали со тоа ја наоѓаат среќата. Во Прашина секој пука на секого, секој може да убие секого. Во Прашина животот не чини ни пет пари. Живеј го животот, зашто ја живееш, умирачката е мото на филмот и на неговите ликови. Сеедно дали си во Америка во 21-виот век или си во Македонија на почетокот на 20-тиот. И, како што во филмот Баладата за Кейбл Хок на Сем Пекинпа, појавувањето на колата го навестува крајот на Дивиот запад, во Прашина тоа го прави авионот, со што е претставен крај на една ера и почеток на друга. Овој филм го преиспитува односот помеѓу историјата и стварноста, но истовремено, со преплетување на времиња на нарацијата се деконструира и начинот на кој се раскажуваат приказните. Јас би го парафразирал мојот колега Атанас Чуковски. Во Прашина ќе видиме застрашувачка актерска екипа. Тука се љубениот Шекспир Џозеф Фајнс, Фаримир од Господарот на прстените, односно Дейвид Венам, Ем Броше, Роксана од филмот Сирано де Бержерак со Жерар Депардје. Ликот на Анџела го игра Розмари Марфи, која кариерата има почнато како дете во 50-тите години на минатиот век. А историјата на филмот ќе ја памети по улогата во филмот Да се убие птицата подбивница на Роберт Малиган од 62 година, филм добитник на три Оскари. Во филмот во епизодна улога ќе ја видиме и Вера Фарминга, која што моментално е многу популарна. Од македонските актери ќе ги истакнем Владо Јовановски и Николина Кујаче, тука и Пепир Мирчевски, кој е константа во сите македонски филмови на Манчевски. А во Прашина Манчевски започнува и една трајна соработка со Салаетин Билал, која трае и во наредните два филма и е прекината со смртта на Салаетин во 2018 година. Впечатливата музика е на Кирил Џајковски, со кого соработува и на последниот Врба. Филмот фантастично го сними Бери Ајкројд, еден од најдобрите во овој занает. Од многуте референци во Прашина би ја спомнал онаа кога Анџела се повикува на сотоната од песната Sympathy for the Devil на Стоунси. Оние што му забележуваат на руралноста може да ја чујат Straight Outta Compton на Niggas with Attitude, односно песна на бендот на Dr. Dre и Ice Cube, А Манчевски повторно можеме да го видиме во една од бројните фотографии што се наоѓаат во станот на Анџела. Овој пат како женски лик. И пред да го погледнеме Прашина, ќе ја видиме првата американско-бразилска филмска копродукција, краткиот експериментален филм Крајот на времето од 2017 година, кој Кетлин Мекинис, директорка на фестивалот во Аспен, каде ја освои својата прва награда, ќе го нарече хипнотичен и величествен. Имајте убава проекција.